Време е за уште една епизода од серијалот Overtime with DJ. Минатиот пат најавив многу новитети и веќе дел од нив почнавме да ги откриваме. Ако не сте го гледале видеото со Столи од минатата недела, не го пропуштете. Имаш интересни моменти, а и гледам дека сакате вакви видеа. Па, ќе има и понатаму. Затоа, subscribe, кликнат звончето, лайк на видеото, коментирайте, пишувајте, давајте сугестии. Ни треба вашата поддршка. Ајде. Ајде да започнеме. Значи, викендов нема клупски фудбал. Време е за квалификациите за пласман на Евро 2024. Не почнува добро за нас. Ама што е тука? Сабота 20 часот и 45 минути. Македонија, Италија. Знамеце, тука имаме поголемо домие. Дресот го поклонивме што беше минатиот пат. И све можеше да биде поеуфорично ако не се случуваа аматерски работи како во фудбалската репрезентација, така и во фудбалската федерација. Победа од Малта со 2-0, па еден крајно разочарувачки пораз од Украина кој некако го заборавивме. 3-2 беше. 2-0 водевме на полувреме и на крај 3-2 за Украина. Зошто го заборавивме тој меч? Зашто после поразот во Англија од 7-0, другото беше неважно. Не ми се ни збори за тој надпревар. Дај само статистиката ќе ја видиме и све е јасно. Сан Марино одигра со Англија, ќе има еден шут на гол. Ама, тоа е. Милевски си остана селектор. Капитенот Ристовски се повлече од репрезентацијата. И сега мене воопшто не ме е јасно како ќе се излечеме од ситуацијата после тој пораз во Англија, баш сега пред надпреварот со Италија. Сите деновиве некако го збориме оној надпревар од Палермо кога тепавме со 1-0. Ама уствари ништо не е исто. Немаме атмосфера, имаме паднати мотиви, нема еуфорија. Не гледам ниту една предност на наша страна, ниту една. Осам можеби домашниот терен. Колку може тоа да биде предност Италија? Во секој случај, интересно е тоа што Италија секогаш во минатото се мачала против нас. Прво во Скопје изигравме 3-2. Тепаше Италија, ма многу потешко од очекувањето. После, во Италија, во истите квалификации беше 1-1 за во вториот меч во Италија, односно оној бараж за пласман на светското првенство, да тепаме со 1-0. Тој надпревар во Палермо. Значи, пораз дома и на гости реми и победа. Сега Италија тепа тешки. Италија доаѓа со нов селектор кој сака да стартува со победа. Спалети, другар му на Елмас. Шала на страна, не очекувам голеада како со Англија, ама ќе биде многу тешко да останеме непоразени. Нема логика после не пораз со Англија да збориме сега за тактики, стратегии, не знам шо, како ќе биде и така натаму. Нема логика. Сега, после овој надпревар со Италија, одиме во Малта. Како и да заврши надпреварот со Италија, во Малта мора да тепам. Мора, значи, мора. Ги тепавме дома 2-0, ги надигравме целосно и мислам дека тепаме и таму. Со Малта дуелот е во вторник, на 12. Тука веќе очекувам многу македонци на трибините. Па пола Македонија е на печалба во Малта. Мора да го наполните стадионот, дечки. Инаку, секој ден од четврток до вторник има репрезентативни надпревари. Има неколку дербија и ќе биде крајно интересно за следење, ако нема клупски фудбал. Тоа е тоа. Навиваме за Македонија и веруваме во чуда. Се гледаме наредна недела. Чао!